видео од емисијата книга со овој пат јас ќе бидам со вас, Матеја Златиска. Книгата која ќе ви ја презентирам е Перуновата стрела од Нина Атанасова Шкрињарик. Зошто треба да ја прочитаме оваа книга? Бидејќи се зборува за македонски митолошки богови. Темата во неа е врховниот бог Перун. Идејата е дека секогаш победува доброто. Па да започнам со фабулата на оваа книга за седмо одделение. Станува збор за словенска митологија од која корен влече и македонската, најпрво како што вели нашиот народ, кога шеташе Господ по земја. Така и започнува оваа книга. Богот Перун е врховниот бог со најголеми моќи, најсилен, негов заштитен знак бил громот и молњата. Тој живеел на врвот на светот во облаците на гранките на едно големо дрво, која растело на Перуновата планина, која пак била највисоката на целиот свет. Неговиот престол е опишан со најубави епитети. Околината била полна со убави цвекиња перуники. Интересно е што ни се прикажува како луѓето, животните и боговите живеат заедно. Перун исто така бил одговорен за водата на светот, за сите извори, па така и луѓето и животните го молеле понекогаш да им пушти вода. Иако е представен како добар и заштитник, знаел понекогаш да ги казнува кога луѓето живееле надвор од правилата. Кога бил налутен, тука била неговата жена да го смири и да го скроти. Со тоа им помагала на луѓето да имаат вода. Богот Велес пак бил господар на поземјето, во кое живееле животните. Тој почнал и да наликува на нив, иако имал бела брада и лице на старец. Неговата кожа или наметка била со крзно на мечка. Велес бил многу љубоморен на Перун, што тој владее со светлината, со небото и земјата и постојано размислувал како да го сруши од престолот. Во една прилика, кога Перун и неговата жена биле невнимателни, Велес најпрво ги затворил сите извори и барал од луѓето да го признаат за врховен командант. Па му ја грабнал жената. Кога Перун дознал, толку се разгневнил, што буквално го барал под дрво и под камен. Велес бил исплашен и најпрво се скрил под карпа, но Перун ја разрушил со неговата стрела од гром. Бегајки, здогледал некоја пенушка која наликувала на пештера и се пикнал во неа. И таму го нашол, па почнала борба помеѓу нив која траела со часови и денови. На крај победил богот Перун и се ослободил Перперуна. Водите повторно почнале да течат, си се вратил на престолот, а пак Велес се скрил во корењата на големиот даб, казне да биде склопчен како змија за секогаш да остане во мрак. Толку од мене, а сега одете во вашата најблиска библиотека и ви предлагам да си ја земете оваа книга. До следното видео останете со нас.